Денес се одигра финалните надпревари од студентските спортски игри на Универзитетот Гоце Делчев како дел од програмата за славање на 10 годишниот јубилеј на Универзитетот. На 1000 студенти минатите неколку дена се надпреваруваа во одбојка, баскет, мал футбол, ракомет и пинг-понг, а најдобрите екипи и поединци беа наградени со пехари и медали. Најголем дел од надпреварите се играа на терените во спортскиот комплекс Јордан Мијалков, но спортски надпревари во рамки на УГД имаше и во Скопје и во наставните центри во неколку градови. Универзитетот се обидува сите овие години да обезбеди покрај она што представува настава и истражување на студентите да го збогати нивниот начин на студирање и со спортски, со културни активности и благодарение на овој спортски центар кој што е според мене може би еден од поддобрите не само во Македонија и многу пошироко, дава можност на младите луѓе и на универзитетот, но и надвор од универзитетот да се вклучат во спортските активности, во културните активности на универзитетот. Спортските манифестации за одбележување на деценискиот јубилеј на Универзитетот Гоце Делчев завршуваат в недела со велосипедска трка во Штип, која ќе има меѓународен карактер.